Од вчера почна запишувањето на децата во прво одделение во Обштинските основни училишта во Струмица и тоа ќе се реализира во месец мај. Во прво одделение на основното училиште родителот, односно старателот е должен да го запише детето кое до крајот на календарската година ќе наполни 6 години. Родителот може да го запише детето во прво одделение доколку наполни 6 години до 31 јануари идната година, но по претходно добиено мислење од педагог или психолог во училиштето. При запишувањето на детето во прво одделение, родителот, односно старателот е должен да достави потврди за примените задолжителни вакцини за детето, офтамолошки и стоматолошки прегледи издадени од надлежна здравствена установа. Запишувањето на детето на барање на родителот, односно старателот, здравствената установа може да го одложи за една година ако се утврди дека детето не е подготвено да оди на училиште. Децата кои не се вклучени во настава, а се со надмината возрастна граница, може да се запишат во основно училиште согласно 14 член од Законот за основно образование. И во оваа учебна година, односно новата, а согласно одлуката на Советот на Општина Струмица од 30 декември минатата година, продолжува доделувањето еднократна парична помош на семејствата со правачиња запишени за првпат во Општинските основни училишта во висина од 2000 денари.